Просечната нето плата по вработен во март оваа година изнесува 34.925 денари, објави Државниот завод за статистика. Тоа е зголемување од 12,4% во споредба со просечната плата во истиот месец минатата година. Ова зголемување се објаснува со зголемувањето на просечната месечна исплата нето плата по вработен во секторите на градежништвото со 19,8%, образованието со 15% и објектите за сместување и сервисни дејности со храна со 14,9%. Потоа доаѓа зголемувањето на просечната месечна исплатена нето плата по вработен во секторите на рударство и вадење на камен со 14,6%. За јавноста е интересно какво зголемување на просечната плата ќе има драстичниот пораст на платите на државните службеници, особено на оние на највисоките позиции, кои по одлуката на Уставниот суд добија по плус 60-70 илјади денари на и без тоа високите лични примања. Како и дали и тогаш државните функционери ќе се фалат дека просечните плати пораснале, претставувајќи го тоа како голем успех. Додека статистичките податоци ја замајуваат јавноста, реално голем број вработени во фирмите земаат плати речиси двојно пониски од просекот и се на работ на егзистенција.